Вака повеќе не може. Република Македонија не е нивна приватна собственост, па да си играат со неа како што сакаат. Таа е моја, таа е наша татковина. Продолжува да ја лаже ова наша Македонија дека отворил 120 нови работни места во изминатите години. Ја симнал бројката на невработеност од 38% на 28%. Луѓето се и живи и здрави и секој ден се овде во Македонија. Греф е пред Господ да се лаже вака. Знаат сите дека пола е заминато надвор од државата, а пола е избришено од евиденцијата на Агенцијата за вработување. Ако има 120.000 нововработени во Македонија, бруто домашниот производ нема да е во просек 2%. Тој мора да е во тој случај 16%. Галопирачки да е растот и развојот на државата. Кој тоа лаже? И сега, со оваа аудио снимка, монтажа било. Сите го знаат специфичниот говор на Груевски. Не смее да лаже. Не смее да лаже заради тоа што правдата стигнува на крајот. И едно сакам да знаете. После ова, сите во Македонија знаат и треба да знаат. Повеќе Груевски премиер не бива. Фатен е криминалецот на дело. Од ова бегање нема. Во првиот изборен круг, власта ни ги украде гласовите и изборите. Стануваше збор за флагрантен фалсификат со директна асистенција на врвот на власта, со која околу 100.000 гласови беа пренасочени од кај нас кај нив. И можеби уште толку илјади луѓе беа заплашени. Сакам на сите вас да ви кажам, но пред се на нашите сограѓани албанци. Ако се решат да го бойкотираат и вториот круг за председател, да се убедени дека ќе им дадат уште еден мандат на оваа власт и на овој председател. Не ги гласаа и во 2009 таквите кадровски решенија, но со бойкот сигурно му даваат уште еден мандат на Иванов и што е уште полошо, на неговиот политички ментор која контролира целата земја.